Регулацијата на медиумите има ли потреба од нов закон? Тема на разговор на средбите меѓу новинарските и медиумските представници со премиерот Емил Димитриев. Димитриев вели на средбите се размениле повеќе ставови и аргументи, вели дека владата ја поддржува иницијативата за изборен кодекс за новинарите и учесниците во изборите, даден од најголемото новинарско здружение Македонската асоциација на новинари. Ставот на владата пак во однос на законското решение, вели Димитриев, е дека актуелниот закон е добар, а кој е необходно ново решение, тоа би требало да биде по тиркот на закон кој што е имплементиран во која било земја членка на Европската унија. Во делот на законот, ние како влада стоиме на ставот дека постојниот закон за медиуми е добар, кој што е работен заедно и со помош на Европската унија. Меѓутоа, ако веќе се одлучи дека треба да има нов закон, рамката која што ја предлагаме како наша позиција за нов закон, предлагаме значи усвојување на било кој закон од земите кои што се членки на Европската унија и сметаме дека тоа е едно решение кое што ги задоволува потребите на Република Македонија. На сличен став се и мани Македонската медиумска асоцијација. Преседателката на МАН вели за нив не прифатлив е предлогот на посредникот Питер Ван Хојте, за кој ценат дека е во полза само на СДСМ. Нашиот став е јасен, предлозите на Ван Хојте и на СДСМ се идентични за нас. Тоа што имаат мали финеси во формулациите не значи ништо и нашиот став е многу јасен дека ние предлогот на Ван Хајте не го поддржуваме затоа што со предлогот на Ван Хајте се одобрува политиката на СДСМ, односно се бара измена на закони со цел и интереси само за една политичка партија што сметаме дека е недозволива. Од ММА сметаат дека доколку постои необходност од одменување на актуелното законско решение, тие веќе имаат подготвено предлози кои се однесуваат пред се на намалување на казните и на регулирањето на авторските права кај кабелските оператори. Овие предлози, вели директорот на Канал 5, се вистинските измени кои ќе донесат решавање на евентуално нејасна позиција на медиумите. Уште еднаш потенциравме дека имаме и различни перцепции околу законот што се носи. Бидејќи, за политичките субјекти, законот е битен само од аспект на изборите кои што треба да се одржат, а за нас, животот треба да продолжи и дента после изборите, односно, за нас тој закон треба да важи во наредните 4 години и ние со тој закон да се имаме работа секој ден. Од тој аспект, ми се чини дека имавме, навистина, наидовме на добар слух кај премиерот и тој целосно не поддржа во нашите ставови, како што имаме поддршка, речи си безрезервна и од страна на ОПСЕ, што се однесува до принципиелните барања на медиумската асоцијација на пет национални телевизии. Имаме наши предлози кои што веќе јавноста ги знае, тоа се неколку измени кои што треба да се инкорпорираат и апсолутно нема потреба од носење на никаков нов закон. Тоа што треба да се направи, треба да се направи. Ние сме подготвени и нашите измени кои што веќе ги подготвивме и во законска форма да ги доставиме официјално и до владата и до сите политички партии и мислиме дека се тоа правите измени кои што ќе ја донесат разрешување, условно речено, на некаква нејасна позиција на медиумите во Македонија. И сметаме дека нема никаков проблем да, нели, било кој издружение да дае своји забелешки и да направи одреден кодекс, за да можеме ние веднаш тоа да го прифатиме, се со цел да имаме кредибилни, легитимни, фер избори. Со различен став е Сдруженијето на новинари на Македонија. Преседателот Насер Селмани смета дека предлозите на Ван Хојте се прифатливи, особено во делот на МРТВ, и побарале од Димитриев предлозите на посредникот во вид на амандмани да биде делот Законот за аудио и аудиовизуелни услуги. Побаравме да се прифати предлогот на Ван Хојте околу МРТВ, ново рекомпонирање на Советот на Македонската радиотелевизија, ги објаснивме причините зошто тоа треба да биде така и секако начинот на финансирањето. Ние сметаме дека Агенцијата за медиуми треба да биде професионално тело кое што ќе се заложи за слободата на медиумите, а не да биде страшило кое што ќе ги плаши и ќе ги цензурира медиумите. Средбите кои се делот за лужбите за организација на фери демократски избори на 24 април како и унапредување на довербата во изборниот процес беа оценети како конструктивни со обострена размена на ставови и идеи за подобрување на медиумската сфера.
Од владата брифираат дека сите партии треба со сериозност да ги земат предвид предлозите на ММА и да се водат од заложбите за стандарди и слободи во медиумите. Медиумите и новинарите велат од владата најдобро знаат што е потребно за нивната професија, но и дека нивната професија, како и сите други, освен права, има и одговорности и етички обврски.